светското првенство во Катар е одлична можност за враќање на големата сцена на Наумче Мојсовски, кој поради повреда не можеше да настапи за нашата репрезентација на Европскиот шампионат во Данска минатата зима. Мојсовски во разговор за екипа говори за разочарувањата што ги претрпева во минатата 2014-та, големата криза во која се најде тимот на Металург за кој тој настапува, но исто така и за позитивните очекувања за сето она што треба да му се случува во 2015-та година. И двете работи си имаат своја тежина, секако дека одма после повредата се случи Европското првенство кое тргнавме за 3 дена после мојата повреда, се тргна на припреми и баш најтазе беше Европското првенство кое секако ми беше многу тешко, што прв пат со оваа генерација од толку многу години што сме играле заедно, прв пат на едно големо надпреварување не бев со нив и секако. Првиот круг одигра одлично од дечките, а вториот се малце им фалеше свежина и ростерот на играчите за ротирање. Така да секако дека ми беше многу тешко кога тие натревери гляв во Хрватска, таму бев на рехабилитација и секако дека многу ми беше тешко. На почетокот кога се случи баш самата повреда, секако дека и тука ми беше многу тешко, али тоа е тоа, нема назад. Треба глава горе и само желба за рехабилитација, за побрзо враќање, само тоа ме одржа во живот и сега после тоа напорните тренинзи си го направија својот. Ние на почеток, значи све тоа почна со знаеме, со непримањата, со големи се собра многу големи примања што не ги примавме, значи од прошлата година се насобра доста плати, премиот цела прошла година и сето тоа кулминираше со нашето, ајде да не кажам, сите сме професионалци и нашето незадоволство. На почетокот имавме поддршка од Лино која сам кажа дека ќе застане за нас и ќе се бори со нас до крај, така да. И кога се случи тие немили настани, ајде да не кажам, малце Лино се тргна на страна, не беше со нас и затоа тоа почна така, али мислам дека причината беше поголема, беше од друга страна што самите играчи имаше доста играчи што беа од страна, што нема никакви примања тогаш дојдени. Ајде да не кажам, буквално нема за што да јадат, каде да спијат, така да од денашка пукна се собра сето лошо тука и знаеме како заврши. Имаше затишје ради што ние сакавме да ги одиграме, да не го казнат клубот, што го сакаме клубот и секако да бидеме во континуитет за игра со репрезентација. Мислам дека една плата е земена од самиот почеток, значи од август, од јули месец до сега е само една плата земена, што, ајде да не кажам, се собра пет нешто, со си преми од цела прошла година. Предводник немаше, најголемиот притисок го направија младите и странците. Се направи еден притисок што буквално тие не може странците да издржат, како што кажав, значи нема никакви примања. Ајде да не кажам, ги тера и од становите, од своите станови, изјави Атман и сите дека со дете новороден, че тоаш му се роди, па немаше кај да оди. И помладите го почна сето тоа. Јас мораше да застанам заради нив, пошто капитен сум на Металург и секако мораш да ги, на нивните ставо да ги браниш. Тоа мене, тие си мислеа дека вистина јас го почнав тој бунт, али немаше врска, пошто мене ми треба игри, ми треба надпревари, знаев, само што се вратив од повредата, сагав да играм, сагав да се надпреварувам. Та како го сватија тие, нивно е, али се покажа дека немаше врска со тоа, дека јас сум еден од инициаторите, јас и, ајде да не кажам, и Ванчо сме биле на
таа иницијатива. Ова репрезентација оди све нагоре и нагоре, значи го стигна таа зрелост која во некој момент и ни фалеше. Ова репрезентација е сега искусна, знае како да се носи со на големите надпреварувања, знае како надпреварите да ги сведе до крај за на позитивна страна, така да ова мислам ова генерација уште не го кажала последниот збор, али секако дека е во зенит. Мислам дека ова светско првенство за Катар, мислам дека треба да се направи на еден добар резултат кој ќе биде на круна досега на големите надпреварувања и секако со добар резултат ова репрезентација се има право да се надева секако до седмото место, знаеме дека води за барашна олимпијада. Се надеваме и на сите играчи ни е тоа сон да стигнеме на една олимпијада која ќе биде првпат во историја на нашата држава. Од некоја страна и тешка е групата, ама од некоја страна и ајде да не кажам и не е толку лесна. Освен Иран како неквалитетен и аутсайдер и во наводници Хрватска која претендира за првото место. Другите четири репрезентации се тука. Значи секој може да добие секого и тоа нас ни дава поттик и подобро да се спремиме за тие натпревари. Со добра игра од самиот почеток, прв натпревар ни е Тунис, со добра игра од првиот натпревар ќе покажеме дека сакаме да го направиме тој историски најголем успех и секако сакаме да како што не вбројуваат и во Европа меѓу нас и Хрватска ќе била борбата за првите две места. Така да мора тоа да се оправда. Македонската јавност е желна за успеси. Ова репрезентација не ги изневерила, така да и нас и кај нас се целите секако поголеми. Примарнивата цел е прво да се пласираме во четвртфиналето кое носи во тој бара за олимпијада. Здраве Боже, знаеме пошто сега моментално надпреварувањето се сменија, нема повеќе од група, па се ствараат пак групи, па пренесување на бодови. Така да се со два надпревари добри, ај да не кажам со подобар пласман во групнава фаза, добар пласман, ти доаѓа еден противник сличен на тебе или може би послаб. Така да тоа е еден надпревар кој, ај да не кажам, мора да се добие и дај Боже во четвртфиналето една малце со повеќе среќа, со добра игра и со квалитетна една репрезентација да се елиминира и ето и си во полуфиналето кој е сон за секој спортист. Секако дека прво е врзано за репрезентацијата да го направиме тој најголем успех кој го посакуваме сите. Добар пласман на светското првенство, со тоа обезбедување бара за олимпијада и секако да се средат работите во клубот кој, ајде да не кажам, израснавме со тој клуб, веќе седма година сме таму, го растевме, како што расте успесите на Металург, така растевме и ние како играчи, како луѓе и се надевам дека ќе се средат за брзо таму работите и ќе имаме барем два квалитетни тима во нашата држава кои, ајде да не кажам, 90% од играчите се репрезентативци на оваа држава. Така да тука губи репрезентацијата и секако мора да се смогне сили и да се врати Металург кај што му е местото и во горниот дел на Европа.